Предложивме закон за субвенциониран студентски оброк, да го зголемите, го одбивте тој закон. Потоа, зголемете ги студентските стипендии, ако сакате да им помогнете на најзагрозените. Зголемете ги сместувачките капацитети во студентските домови, за да не биде пола Македонија кираджија во Скопје и да им плаќа рента на рентиерите. Дали знаете дека само 4% од сиромашните студенти завршуваат факултет, а 70% од богатите завршуваат? Ова е класична класна дискриминација. Вие ги бркате паметните сиромашни деца да ни студираат по Љубљана. Дали знаете дека Љубљанскиот универзитет е веднаш за дуким под бројот на запишани? Тоа е токму затоа што 5 години одбивате тие витосни 200 или 400 евра да им ги намалите на овие деца. Сиромашните не можат да поднесат да студираат во Македонија.